Добре дојавте во За или против, јас сум Љупчо Светановски. Имам чест денеска мој гостин да биде аналитичарот Милан Стефановски. Добре дојде. Добро ве најдов. Милан, во моментов во СДС се случува една деконструкција би рекле, не е реконструкција дефинитивно. Последните неколку денови по оформувањето на онаа платформа, нели, неколку минути разговори за иднината 12:05, која што ја направија еден куп на функционери, скоро 30-тина поранешни високи функционери на СДС, се случува една револуција во партијата, секој ден по десетина соопштенија. Првин го искалја Игор Ивановски Шема, па удрија по Петар Арсовски затоа што ги пофали. Тој напиша нормална колумна, односно анализа за тоа. Потоа удрија по Славјанка, ќе дебатирале на нивните тела. Денеска го затепа, буквално кажано народски, и Андреј Петров. Значи, сите овие луѓе кои што реално имаат многу поголем стаж од целата оваа врхушка на СДС да ја собереш заедно, почнувајќи од Венко и останатите, дел од нив по 3-4 години 5, овие имаат по 30-40 години стаж во партијата, но се случува една деконструкција на партијата, пука по шавови, што вели народот, нели, по рабови, и она научно, ако гледаме, ова е имплозија. Однатре пука, буквално се сплескува едното со друго. Како гледаш на ова што се случува во партијата? Добро, видете, во повеќе аспекти е феномен. Од најпрво, тоа говори дека СДСМ од оче има преминато фрустрација. Тоа говори дека они не може да ја согледат висината, дека имаат генерален проблем и пробуваат да се пресметат со секој кој ја говори вистинската состојба внатре во таа политичка партија. Прво се пресмета со Алфа, па со медиумите. Постојано, нонстоп, и ден денес. Со медиумите, па еве аналитичарите, па и поранешни и сегашни функционери на СДСМ. Тоа пак, еве, без разлика дали ние имаме симпатии или немаме симпатии, или народот, тоа говори дека они не можат да ги задржат емоциите и фрустрацијата кон сите оние кои говорат дека СДСМ тоне, дека СДСМ најверојатно е или трета или четврта политичка опција. Овој последни рейтинг анализи, ако успееме да ги анализираме, говори тоа дека они не можат да се рехабилитираат после 2 години власт на ВМРО-ДПМН, бидејќи и теоријата и науката говори дека, еве, тоа е феномен исто така. Јас пред да дојдам во студиото истражував и ми беа интересни тие бројки. Генерално и во Југоисточна Европа секоја политичка партија која после етаблирање на политичката сцена и владење на просторот после 2 години има или стагнација, има или надолен тренд на рейтингот. Тука е спротивно. Се зголемува можеби гласачкото тело кој сака да абстенира, но видете внимателно, тоа не доаѓа од кампусот на ВМРО-ДПМН, туку тоа доаѓа од кампусот на така наречена опозиција, бидејќи таму не достигаат бројките, додека ВМРО-ДПМН во крајна линија има стабилен и рейтинг и од денешен аспект и рейтинг кој има потенцијал се уште да расте. Во таа смисла зенитот на моќта на зенитот на ВМРО-ДПМН се уште не е достигнат, додека она што се случува во СДСМ е фрапантно, бидејќи сепак таму имаше некој никулец на можна демократија, дека СДСМ ќе се освести, ќе почувствува дека го има допрено дното, дека изборните резултати и анкетите ќе пробаат да се менат нешто. Оваа фрустрација и оваа злоба искажана кон сегашни и бивши сопартици нивни така наречени другари, како што они ги условуваат, говори тоа дека таа партија нема потенцијал, го нема не габарит, го нема тоа знање и вештина да може да обедини. Они се генерално и во конфликти со други опозициони партии. Тоа на некој начин ќе ја засврне политичката моќ на ВМРО-ДПМН, нема да комплицира политичката сцена, ќе има стабилност, но за опозицијата ќе биде погубно на долг рок. Многумина велат дека вака крајот мирисе, мајки предвид што се случува внатрешно, значи тие не се надворешно нападнати, полошо од внатрешно нема, но има еден интересен феномен во овој СДС феномен. Зошто? Затоа што
И двете страни, зборуваме за страната на Филипче, актуелното раководство, и оној друг табор што е на реформатори, што веќе ги нарекува со на платформа, за она што се случува и кај едните и кај другите, го обвинуваат кого друг, ако не дежурниот виновник, тоа е целата историја, овие 35 скоро години независност, и виновник за она што им се случува и на едните и на другите е кој друг, ако не ВМРО ДПМН, во овој случај Христијан Мицкоски. И така, излегува партијата на Филипче секој дневно, еви денеска излезе со соопштение, тврдејќи дека оној кој што ги формирал новите реформатори е кој друг ако не Христијан Мицкоски и ВМРО ДПМН, заради тоа што, замисли, се консолидирале СДС и поради тоа се уплашила власта и го прават тоа што го прават, ги разединуваат. Се појавува Игор Ивановски Шема и што вели? Вели дека ова партија, сегашна СДСМ или СДС, е таква каква што е, затоа што се врзани со ВМРО ДПМН и со Христијан Мицкоски во превод, нели? За да бидат така никаква опозиција и наместо да одат напред како што треба да одат, нели? Тие понираат и понираат само заради тоа што се платени и земени под свое од ВМРО ДПМН. Како гледаш на овој интересен феномен во државата од секогаш за се им биле криви, ама сега едниот и другиот табор го обвинуваат ВМРО ДПМН дека ги купиле едните и другите, во превод многу купиле ВМРО ДПМН, нели? Знаете, кога би било тоа висина тогаш кога ВМРО ДПМН би се осетило, почувствувало да биде загрозено од нив, па да прави операции кои никогаш ВМРО ДПМН реално не ги третирал СДСМ и другите опозициони партии за достоен противник, за достоени во политичката пресметка, бидејќи секогаш СДСМ без разлика дали ВМРО ДПМН или на власт или во опозиција, буквално се пресметува на криминален начин. Дали тоа станува збор за политички прогон, дали тоа станува збор за шиканирање, за затворање на луѓе кои без никакви докази лежеле или лежат по затворите, говори тоа дека тој мотив го има СДСМ. И нормално, кога вас дома не ви е добра работата, секојаш комшијата ќе ви е крив, тој мајндсет СДСМ генерално обстојува да го храни само за своето членство. И тоа е ден за ден, тоа ќе биде до следните избори, каде што ќе биде крив повторно ВМРО ДПМН, или Димитар Апасиев, или Максим, или без разлика кој од тој политички спектар. Генерално тоа е бедна аргументација, неоснована, без докази, и тоа не поминува кај граѓаните. ВМРО ДПМН има доволно предизвици да ги решава во однос на тоа што е тежат државата, односно ја тиштат државата на геополитички план, на економски план, на овие што имаат толку задолжено, што имаат испокрадено, за да се занимаваат со СДСМ, и не е СДСМ толку многу усилен за ВМРО ДПМН да троши енергија, ресурси или да влегува во било каков дил со СДСМ, зашто вие кога контролирате СДСМ треба да влезете во дил со нив. Инаку кој е мотивот вие да имате таква спрега? Во таа смисла тоа е лажно обвинување, на некој начин дури и смешно. Генерално тоа си го користат заради своите гласачи кои секој ден се намалува тоа гласачко тело. И еве Андреј Петров е виновен, еве уште Бранко Црвенковски да се врати останува. Но знаете што најмногу иритира или мене ме заплашува? Тоа што тој демократски капацитет е сведен на нула. Ако вие сте спремни да се пресметате со медиуми, со новинари, со аналитичари и со своите сопартици, замислете да имаат само еден ден, еве 2 сати или 24 часа, да раководат со државата. Значи, нека се пресметаат со сите кои не мислат како нив. Значи, се вративме до на 49-та година и комунизмот. Голи оток и Змискиот остров. Да, веројатно комунизмот кај нив, она генетска ДНК што ја имаат како политичка партија, е повторно активна и доминантна. Што зборува нивото на комуникацијата, го спомена и ти тоа, значи односот кон сопствените кои што не се уште исклучени, тие се луѓе кои што се меѓу другото едниот, да не речам, родоначалниците на не ама од поновото време 30-на години се во партијата. Односот е, ги нарекуваат субверзивни, не знам какви, Андреј Петров никаков реформатор. Најпогрдните зборови сепак беа кон Петар Арсовски, значи човек кој што
Јас му ја читав анализата. Беше многу нормална анализа, не беше ни про ваму, ни про таму, туку човекот најави дека можеби ова што се случува и не е така случајно и дека многу често ваквите платформи или новитети во приказката може да успеат повеќе од она што е старото. Многу ги уплаши, ги повреди и ги навреди, напишаа неколку фермани за тоа, направија пресконференции, срамота е. Зборуваме за капацитетот и нивото на една партија. Човекот што е аналитичар го нарекува човекот кој што толку години работеше за СДС, да, тој е про нив поголемиот дел од времето, ги бранел дури некогаш кога не требало, ама да кажуваш такво нешто за човекот што меѓу другото бил со тебе, пораката е многу безобразна. Па сите оние што се и мислат да кажат нешто друго, тие ќе се тргнат настрана гледајќи го нивото на оваа нервоза и паника во редовите. Што зборува овој вокабулар? Вистината боли. Знаете како најдобро знае за вас и вистинската состојба за вас нешто најблиско до вас. Да. Ако Петар е близок до нив и им ги знае проблемите, зошто би бил соучесник и зошто би ќутел во тоа каде Венко го носи СДСМ или каде Венко и СДСМ од ниво на опозиција бија носели државата. Тоа е првиот аргумент. Вториот аргумент е во делот на оваа групација која само дискутираше. Они нема иницијатива за партија, за фракција, никој од нив не пишал лош збор, никој јавно не го маложил СДСМ или Венко Филипче, ги укритикувал после тие изборни катастрофални порази. Напротив, они имаа дискусија, како што можев да разбирам, што би било добро и да направи опозицијата и крајна цел што би било добро за државата во таа смисла. И сега луѓево се жигосани затоа што пробале да и помогнат на СДСМ. Но загрижува капацитетот вие да ја прифатите таа игра. Ако немате фракција, ако не прават политичка партија нова, и ако не ве критикувале, како од денеска они стануваат непријатели на СДСМ? Тоа загрижува. Значи, ја загрижува таа умноболие на Филипче, веројатно таа суета кој никогаш можеби не му беше изразена дека беше министер за здравство, а вистинското негово лице од лидер на СДСМ. Вие ако сте лидер на СДСМ, не сте семокен во таа партија. Таа не е партија на Венко и на неговите дома. Односно на Заев, нели? Да, односно на Заев. Па ја исто ги гледам, реално мислам, не правам разлика. Едниот го промовира, другиот заедно си возат мотори, си терат бизниси. Мене ми е тоа исто и затоа овие луѓе пробуваат да го размонтираат тоа пријателство кое не води СДСМ до никаде. И мислам да бидат благодарни дека некој се обидува да ги на некој начин ги врати на вистинскиот патоказ, они ги жигосуваат, ги стигматизираат, ги вреѓаат и така натаму, но јас мислам дека и кај вас заедно анализиравме дека СДСМ е непредвидлив и е ранлив и е опасен, пагајќи во својата темнина и фрустрација и на некој начин го предвидевме ова дека СДСМ и ќе се раслојува, ќе има флуктуација и на гласачко тело и на паметни луѓе кои таму гравитираат. Пазете се, јас со Славјанка сум имал соработка во собрание. Станува збор за исклучително интелигентен човек. Таму учествувала повеќе како слушател и дискусија без при тоа да го спомне СДСМ и лидерството. Туку разговарала како она што прочитав по медиумите, како опозицијата би требало да действува. И вие се од утре вие Славјанка непријател. Тоа говори дека вие сте спремни и детето свое и својата сопруга или без разлика кој да го пуштите на вода само ако ви каже извинете вие грешите. Тоа одно се сим на СДСМ. Знаете, она порадикални и од левица, радикалните политички партии. Каин и Авел, приказката за така. Еднумие. Да. Но еве зборуваме за двајца луѓе кои што се едно, да не речеме, приказката за Лончето и Капачето, за Заев и Филипче. Сега владеачката партија во последните десетина соопштенија го вика Венко Заев, презимето ми го додава. Јас го нареков Заев трети, затоа што Заев први беше тој што беше, втори беше Таче, неславно заврши Ковачевски, ова е Заев трети. И мислам дека најдобар синоним за него и алијас е Кралот за Едисон се го нареков исто така, бидејќи партијата со него оди кон тоа, но
еве, имаме една превртена психологија во целата приказка, додека овие мислам дека не гледаат дека навистина ја уриваат партијата. Сите луѓе, како што спомена и ти, кои што се обидуваат да ја поправат работата, да им укажат на грешките, тие се виновниците. Интересен е моментот што за сите тие, дали бил тоа претходно Шилегов, дали бил Деспотовски, дали бил Ивор Мицковски, дали бил сега во поново Игор Шема, или пак се работи за Андреј Петров, последниот е тој кој што е жигосан, за Петар Арсовски, како што кажавме, сите се контролирани во наводници од кого друг, ако не од Христијан Мицковски. Сега, тоа е многу интересен феномен на превртлива, односно превртена психологија. Значи, Христијан Мицковски во превод, председателот на ВМРО ДПМН и актуелен премиер, се грижи да не се распадне СДС, така доаѓа работава, наспрема овие кои што нели ја руинираат. Тоа се ретинзите, не мора да бидете Ајнштајн, бројките не лажат. Земете ги ретинзите пред 5-7 години, пред 3-2, еви земете ги ретинзите на СДС денеска и на нивниот лидер, ќе каже се. Оваа превртена психологија на приказката дека всушност оној кој што сака да заштити партијата е Христијан Мицковски. Малку е неверојатно, теорија на апсурдот работава, драма, нели, ама Па тоа алтер его, знаете, кога вие размислувате Фройд. едно и Фройдовски, така мислите дека секој би размислувал. Не го разбирам кој би бил мотивот на ВМРО ДПМН и на владата кој им предстои огромна задача да ги решаваат проблемите на граѓаните кои се на дневна основа, да се занимава со СДСМ кој низиниот рейтинг е 5 до 6%. Или на Венко Заев, значи нема никако, ако се осетил ВМРО ДПМН по некаква околност загрозена, тогаш можеби да примени некаква таква операција, па да имаме некакви си сомнежи однос на таа дискусија. Но вака да троши енергија, ресурси, да се компрометира, да го наруши својот имидж ВМРО ДПМН заради Венко Заев, тоа говори дека они не си живеат во реалноста и најлесно е вие денеска и доброто да кажете да ви биде виновно ВМРО ДПМН. Во таа смисла тоа не поминува. И тоа генерално, знаете како, тоа ви е магнет на негативно и позитивно. Значи, кога ќе ги споите, си се нели отфрлат. Гром, не дај Боже, нели гром. Значи, они не го гледаат фактот дека они ќе ги одвраќаат и постојните гласачи и новите. Значи, они нема да имаат ниту коалиционен капацитет, ниту ќе имаат капацитет да може да привлечат нови членови. Затоа што ако вие се решите на ваков начин да се справите со луѓе кои се таму 30 години, што станува за овој што ќе дојде утре? Рече, видите, сега ја не смеам да кажам ништо. Венко, вие сте најубав, ќе треба да имам веројатно слика од Венко урамната во некоја си позлатена рамка и ќе треба се клањам на него. Ако случајно не му речам и речам на сликата добро утро, веројатно утре може нешто лошо да ме снајде. На тоа ниво е сведено СДСМ. И се плашам дека таа фрустрација ќе се зголемува, бидејќи докажано во историска димензија дека СДСМ кога воќе применува многу тешки, лоши, излобни и чекори кон државата. Еве, лето иде, прво што ми паѓа на памет, ќе почнат пак со пожари да се занимаваат, па да го видат слабост на институциите, кон негативни дејанија кои можат да нашиот државата. Да. Они се и подложни на странски разузнавачки служби, кои имат и фрустрирана опозиција која не е спремна да подаде рака на власта за стратешките точки на државата, за развојот на државата. Они ќе станат маша повторно на некој странски мокен центар кој сака да направи лошо на Македонија, кој сака да стопира, бидејќи па и легитимно на странските соседни земји кои не мислат добро, да пробаат да ја рушат државата однатре. Секогаш го имале. СДСМ, еве го isfrustиран, нека си повелат, ќе си завршат онака како до сега што завршувале. Се надеваме дека нема да дојде до тоа, но сепак еден интересен момент што го спомена околу действувањето на СДС и таа нивна автоцензура, цензура кон своите, е многу интересен феномен кој што ја зафати целата таа светска неолиберална сцена. Обвинувањата ги имаше последно и од самата Америка и од Трамп и од Венс дека Европската унија
Таму сега станува еден центар на цензура во однос на тоа што смеете да коментирате, што не смеете да коментирате, зашто се оди во затвор, ако гледате Russia Today и кажете нешто за тоа независно, негативно, позитивно, новите закони велат дека може да заглавите во затвор. Работата оди многу на лошо, но целата оваа приказка околу, нели, што се случува, многу мене гледаат како еден вид на сламка за спас. Пропаѓаат, тоа е факт, губат рейтинг, поени, гласачи, сето тоа, затоа ја обвинуваат власта, мислејќи дека со тоа ќе се само амнестираат своите, мислам, членството дека толку е, нели, го поценуваат како и македонскиот народ, ќе рече и да, не е виновен Венко, виновен е Кристијан за ова што им се случува, но во меѓувреме, од другата страна, во тој другиот така наречен табор, политички се случи нешто сосема друго. Наспрема оваа деконструкција на СДС, она демистификација на целата приказка нивна, се случи една вистинска, конкретна, реална реконструкција на владата, која што СДС, ако не примети, немаше ништо да кажат околу тоа. Значи, не ни критикува реконструкцијата, не се што нема, зошто, ајде, добро, ама како опозиција тоа им беше, нели, должност, требаше да го направат, конструктивна во наводници, не реагираа ништо. Еве, зборуваме за една реконструкција која што се случи, ова не се случило во историјата на Македонија, 27 години го работам. Една реконструкција да помине вака мазно. Опозицијата да не кажува ништо. Да, зборуваме за мнозинство кое што е многу солидно, скоро двотретинско, за нешто што работат како што треба целата приказка, но еве, се случи реконструкција, 1-2 дена не ни имаше, опозицијата се насочи кон изборниот закон, ќе го коментираме и тоа, но еве, помина реконструкцијата, што се случи всушност со каква реконструкција беше ова? Да, интересно зашто се глобалниот поредок кој лево-либералниот политички систем кракира. Гледате ракописот на тоа како победи СДСМ со шарената револуција, тој креиран вештачки наратив, вештачки балон, лажен балон. За да вие го држувате тоа дека сте реален победник, вие криете лажни перцепции. Кога тоа вие лажно вештачко творевина, например, како хибридни модели, беса влезе, па бомби, па шари револуции, па мигранти, за да се опстои сето тоа, вас ви требаат субконтрол на микрониво, фашизам. Вие не смете да кажете вистината, бидејќи ќе се загрози тој поредок. Што се случи? Тој поредок не донесе ништо ново. Апсолутно деструкција, војни, грабеж, бидејќи тие се отфрлени, одвоени се од државата, од националното суверенитет, од нацијата, од народот. Они работат генерално за корпорации и работат да се сите тие ресурси природни да бидат ставени на повеќе локации, ама да ги контролираат многу малци луѓе. Во таа смисла тој балон издише и тој феномен се работи by the book, без разлика да се збор овдека, Америка и така натаму. И гледате, секаде отпорот е скоро ист. Крив е Трамп, Мицковски, тој, не знам, Орбан бил или така натаму, сите тие што повеќе никош не им се криви граѓаните, што на својата кожа ги почувствувале едните и другите и даваат мандат на тие што сериозно се грижат за државата и за суверенитетот. Играјќи на подценување дека со страв се владее, со страв може да се владее многу краток период. Но доаѓаат реалните потреби на граѓаните. Отаму тоа е завршена приказ на ниво на Европа. Ќе видиме сега што ќе се случи со изборите во Франција и во Германија, но генерално и во Југоизточна Европа левицата ќе биде збришана. Она што ви беше прашањето околу реконструкцијата, да. Имаше едни глупи фори, морам да ги наречам така, бидејќи била многу закаснета реконструкцијата, па реконструкција не се прави првата година. Вие првата година го правите тимот, ја пристроите програмата, ги цртате приоритетите, санирате. Во втората година вие ги покажувате личните капацитети, потенцијалните вештините, менаџерските способности, зборам на секој министер посебно. И вие втората година можете да го оцените тоа. Затоа Христијан Мицковски многу професорски навлезе во реконструкцијата. На половина од мандатот. Една година не чепкаше никого,
немаше афери, и втората година беше она што навистина во една чиста година, не во тие 2 години математички, последната втора година, во втората година вие можете да го покажете потенцијалот. Ова е навременна реконструкција, ова е точно математички прецизна реконструкција, затоа не може што да кажат. Затоа што не е ни рано, не е ни многу касно, на половина од мандатот е, каде што се гледат сите потенцијали. Од таа смисла не може да критикуваат оваа реконструкција, бидејќи се збор за нормален процес. Политичката мок што ВМРО ДПМН ја создаде и после локалните избори и дава за право да преземе и ресори каде што можеби повеќе може да се снајде од другите партии, бидејќи го имаат капацитетот. Ја имаат гласачката дојрба и ги имаат бројот на пратениците. Они имаат должност до граѓаните да спроведат реформи, конкретно здравството. Може би биле добри, но ВМРО ДПМН има поголема моќ, заради тоа што има поголемата слика и го има она мок што е етаблирана во собранието и програмата да може да ја спроведе таа реформа. Јас не велам дека Азир претходно бил лош министер или за другите министерства. Но апсолутно, но видете, таму никој немаше зла крв. Сите си се поздравија нормално и се заблагодарија на можноста, но никој не искритикува зошто ВМРО ДПМН го преземал здравството. Лековски експерт на тоа поле, така што и тука устите се затворени. Сега во второто ниво на напади не можат персонално да ги нападнат профилите на луѓе кои се професионалци во својот образ. Никој нема корупцијска афера зад него. Секој се покажа претходно во некои одредени институции, менеджерски способности и така натаму, така што стварно многу гладко помина без да се скритикува. Веројатно ова беше точка каде што СДСМ немаше што да каже, па почнува спинови со изборен законник, со грабеж на идни избори и така натаму. Во таа смисла еве и потегот на министерот за внатрешни работи кој не го спроведе закон за внатрешни работи до крај, заради тоа што да биде аргумент на СДСМ во сите избори дека ќе доживее потоп. Исто така можеби ВМРО да го кошта политички, бидејќи ВМРО па добил мандат да ги спроведе реформите, без народ да го интересира што ќе мисли СДСМ, ги одземаа сите можни кукавички гнезда на СДСМ да не утре кукаат кои ќе ги изгубат изборите. Во таа смисла ова реконструкција во вистинско време, на вистинско место, со вистински луѓе и ние го очекуваме практично димenzionирање и зголемување на потенцијалот на владата. Ова се случи во исто време со изборниот законник кој што за жал е заглавен во собранието, знаеме и зошто. Се случи еден преседан, една шалканица многу тешка која што дојде директно од Европската унија, од евроамбасадорот Рокас, кој што меѓу другото следниот ден изјави дека законот е добар и дека има чувствувам дека ќе се донесе. Беше многу интересен феномен тоа што секогаш кога премиерот изразуваше чувство за нешто што ќе се случи, околу правдата, коси некој корнеше. После тоа па имаше лелекања, пискотници до Брисел, па кривични пријави. Сега евроамбасадорот во превод кажа дека чувствува, односно се надева дека нели СДС ќе се предомислат за тоа што го прават, затоа што тој рече гласно и јасно и законот е добар, правен е со ЕУ и со Европската комисија и со Венецијанската комисија. И законот е добар, што сите го знаеме, нели? Еве имаме ситуација повторно, прв пат не, ама ретко се случува СДС да се оглуши на Брисел и да добие една ваква шваканица директна од Брисел, но при тоа да преќутат и изборниот законник каде што е левица. Дури по-конструктивна тие да може со писма да се гласа, ама не вака, онака, овие викаат не и точка за диаспората. Како гледаш на овој момент, чуму толку СДС се плаши од диаспората? Што има тоа ваков уплав на бајачка да ги однесеме против диаспора? Што се плашат од диаспората? Што им пречи диаспора? Добро, они имаат реален страв и треба се плашат од диаспората, затоа што таа диаспора во најголем дел има заменет од државата кога СДСМ била на власт. Нормално дека тие луѓе нема да го дадат гласот на СДСМ, затоа што први гледа дека ништо не се променило. Второ, нашата диаспора генерално патриотски насочена кон својата држава, ја сака својата држава, ја помага својата држава и нема да субвенционира политички, односно играч на бугарската тајна служба. Во таа смисла СДСМ, знаејќи дека мора да обработи за Бугарија, знаејќи го расположението на македонската диаспора, нормално е да го кочи овој закон.
во ред ова СДСМ антиевропско настроено. Мене не ме чуди тоа што они, како што велите вие, можеби ретко или никогаш не се останале глуви на тоа што Европа го бара, но тоа било друго СДСМ. Ова СДСМ, ако се сеќавате, го искритикува договорот на стратешки договор меѓу Македонија и Велика Британија како антиевропски. Че они се судрија и со европскиот, односно амбасадорот на Велика Британија, кој требаше човеков да демантира, да излезе дека тој договор воопшто не третира мигранти и дека тоа е договор на Велика Британија која вие една од лулката на демократијата. И сега вие да ги кажете дека ти се антиевропски, може би требаше да кажете, гледате една неписменост дека е антиевропска унија, бидејќи Британија не е европска унија, дека антиевропски, не може географски Британија во Европската унија, односно во континентот на Европа. Во таа смисла они ќе се радикализираат заради нивната политичка видливост. Они сега да има закон за чаши, они ќе се фата за тоа што да биде треба видлив. Изборниот законник никаде не е совршен. Овој можеби е најмногу третиран со консензус, најмногу работен со странците и они видат дека е добар овој закон и вие го блокирате без никаков аргумент. Има техничка влада, внимавајте, ВМРО ДПМН беше спремно да плати политичката цена на тоа што ја остави можеше да ја укине техничката влада, за да нема СДСМ аргумент да бега од избори. ВМРО ДПМН си доби чист мандат, скоро 2/3, да расчисти со се што е погубно и деструктивно на политичкиот систем во државата. И ВМРО ДПМН тоа го си го остави. Го остави закон за внатрешни работи кој беше сосема во ред, прифати сите забелешки со сейф-сити, не знам, се што е деструктивно, што гравитира околу јавниот мнение на СДСМ, беше ставено на јавниот простор да не одврати. Во таа смисла, и се СДСМ ништо не му учини. Еве изборниот законник. Воопшто сушинска дебата нема аргументирана дебата кој член они го споруваат, каде се они загрозени. Па зошто тие вака, они каде се исклучуваат? Па зошто ги попишаа тогаш, нели, на пописот, они дадоа и графа и ги ставија оние што ги попишуваа надвор и ги броја во процентите со ДУИ, дилот со ДУИ. Така, сега овие луѓе што сте ги попишале не смеат да гласаат, не се дел од македонското национално ткиво. Не, тоа е страва дека тие луѓе што живеат надвор никогаш нема да гласаат за СДСМ. Но генерално во демократијата е и сурова. Ако не сакаат СДСМ да гласаат, можеби ќе има други партии што ќе сакаат да го гласаат овој изборен закон. Интересен момент е што истиот ден добија повеќе шлаканици од Европската унија, односно од Брисел. Истиот тој амбасадор Рокас кажа дека успешно и многу добро се спроведуваат реформите. Значи, еден од столбовите на СДС дека оваа влада не чини беше антиевропска, изолирана и катастрофа во однос на реформите што треба да ги прави за Европската унија. Претходниот ден излезе Euronews, значи еден од најпознатите и најмеродавните, најкредибилните аберџии на Европската комисија и рече дека планот е да се одземат парите од оние што се слаби кандидати што ги извршуваат слабо реформите и да се додели на најдобрите Македонија, Албанија и Црна Гора. Шлаканица пер екселанс што би рекле, следува Рока следниот ден, одлични сте со реформите, многу добро ги изведувате и сега Милан што правиме? Ти 3, 4, 5 месеци трубиш на сите гласила јавно од лидерот во наводници им до последниот, до портирот, дека ВМРО ДПМН и владата се катастрофа со реформите, за да, иако првите ги добивме, првата транша ја добивме за парите од реформите, ние за тоа што бевме најдобри. Најголемата транша вториот пат во однос на над 50% од другите ја добивме ние заради тоа што сме најдобри со реформите. Излегува и Euronews кажува дека сме најдобри со реформите, излегува Рокас кажува дека сме топ со реформите. Ова е да излезеа да се извинеа, никој не очекува. Знаете зошто тоа го прецепираат за шлаканица? Затоа што не се радуваат на државата. Да. Секогаш СДСМ, власта, односно владата и државата ги гледа заедно. Едно е вие да ви биде политички противник ВМРО ДПМН и да го критикувате, но ако таа е дел од владата, бидејќи граѓаните сакале, тогаш оние представуваат државата.
Ова е реформска агенда на државата, на Македонија, Така. на низите граѓани, на низите институции, на сето тоа што се правило во овој период. И свекајќи го тоа дека они лажат, значи цело време лажат, низ лага живеат, дека Христијан Мицкоски ВМРО ДПМН и ова влада е изолирана, дека изолира државата, дека е анти-ЕУ, антиреформи, дека е партнер на Орбан Вучич и на Кина, Русија и на Марс, паѓа во вода бидејќи тие у Брисел не гледаат што прави Венко, они гледаат што прават институциите. И во таа смисла, во тој мерит систем, и она што Копенхаген на некој начин ја гарантира реформската агенда на секоја држава како единствен критериум, како единствен вредностен код за полноправно членство во Европска унија, ние ги добиваме високите оценки за јакното со оваа реформска агенда каде што Брисел носи одлука дека и финансиски ќе имаат бенефит оние држави кои прават реформи и сега место се радуваат дека тоа е на државата. Они прават спинови, повторно лажат дека ова не било заслужено, ова било ситница, ова Албанија добила повеќе, Црна Гора повеќе и пак го отвара прашањето со Бугарија како тригер чудовиште плашило дека што да направиме неќе останеме кошници. Мислам една политичка бедотија до безсвест да не бидеш кадарен и малце да ти заигра срцето кога државата ќе спроведе меѓународен успех, валидирано од Брисел, кој и не е така многу широко град во смисла на тоа кога се прават реформски агенди. Таму е многу станува збор за експлицитно за многу тврди реформи, за многу тврдо оценување. Внимавајте, силно лоби групи од Западен Балкан тежнеја кон парите од реформската агенда. Но таму ги интересираше само реформи, честитки за владата да продолжи со поголема динамика. Ова е порака и е мотив дека треба се продолжи со реформската агенда без разлика што мисли СДСМ и таквите како нив. Имаме уште многу теми за отворење, ќе зборуваме за последните анкети кои што ја покажа реалната слика на политиката во Македонија и кој како стои, нешто што го знаевме, но нели не е на одмет да видиме и црно на бело. Со нас е Милан Стефановски, се враќаме по кусиот блок реклами, остануваат уште многу теми, останете и вие со нас. Се враќаме во За или против, мој гостин е аналитичарот Милан Стефановски. Зборувавме за Македонија, тоа што ни се случува. Во меѓувреме се случи една анкета на Market Vision, инаку мораме според правилата да кажеме, направена е од 10 до 27 јуни. Анкетарите се Market Vision, ќе ми простите вака бидејќи овие ми се за блиску, односно за далеку. По нарачка на МКДМК спроведува истражување на јавното мислење во Македонија на примерок од 1200 испитаници. Тоа се оние техникалии кои што мораме да ги кажеме ради АВМУ. Меѓу другото, значи, збориме за анкета која што вели дека во Македонија ништо не е променето во однос на политичките сили, што ти го констатираше во првиот дел многу интересно. Власта е власт 2 години. Да. Власта има стандардна линија, бројките се тие, со односот со опозицијата е тој дури и повисок, беше 3-1, сега е 3,5 наспрема 1, со односот меѓу лидерот на владеачката ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски и на СДС Венко Филипче е скоро 5:1. И тука и тоа варира. 4:1, 5:1, 4,5 наспрема 1, сега е тука меѓу 4,5 и 5. Значи во превод, после 2 години, ништо не е променето. Напротив, тоа е многу интересен феномен. Обично власта паѓа, опозицијата оди нагоре, тоа е природен тренд во сите земји. Тоа науката го говори, значи тоа генерално секаде е така. Зошто е така? Значи, има предпоставки, една од предпоставките кои најмногу има содржина е тоа дека ВМРО ДПМН не се замара со СДСМ, токму заради тоа што го исклучивме како мотив да сака да го контролира СДСМ или да го сепка или да го крупнува, без разлика на тие глупоштини од нив, и дека ВМРО ДПМН не е силен затоа што СДСМ е слаб. Тоа го говорат дојки. Да. Говорат дека ВМРО ДПМН константно работи, неуморно работи. Видете, вие да имате стабилен и растечки рейтинг, иземајќи државата на минусно салдо од пари,
од девалвирани институции, од криминал, од играње фудбалче во министерства, од нарушен имидж меѓународен, од заложништво на странски центри кои треба да спроведат друга агенда. И вие да го санирате ова во првата година и да почнете да ја развивате државата во втората година, тоа говори најмалку две работи. Неуморна работа и огромен патриотизам да се сака државата. Зошто тоа го велам? Ниту една корупцијска афера од првиот и вториот пресед на председател на владата. И се тоа да биде дадена реформската агенда, респектабилна членка на НАТО, ете најбрзо итеме кон тие 5%. Го користиме Европскиот мировен фонд за наоружување на армијата. Значи, со Европа градиме стратешко партнерство. Со Велика Британија, со Америка, со неколку други држави, сега со Хрватска, Турција, многу добри односи со Унгарија, кој ни беше на висина и се уште ќе ни биде. Унгарија не е луда да ги напушти, да го напушти ова влијание. Во таа смисла, со опозиција која на некој начин е ранлива до таа мера да направи штета, говори тоа дека ова анкета потврдува само дека ВМРО-ДПМН не уморно работи. Ако вака продолжи, и СДСМ, и ВМРО-ДПМН, значи ќе има надпревар меѓу некој што многу работи и некој што многу лаже, овие бројки ќе бидат немилосрдни. ВМРО-ДПМН може да расте уште, затоа реков јас во војдот, зенитот на мокта на ВМРО-ДПМН не е стигната, бидејќи вие замислите да го пушите во Оптек, па сега автопатот киче во Охрид. Или од утре почнува изградбата на Скопје Блаце, или оној Битола Прилеп. Мокта на ВМРО-ДПМН во јавниот дискурс не е стигната се уште. А овие идат до дното, или ако имат јојо ефект да удрат од дното, па да почнат малце да се соземаат, но не мислам да мене тоа. Ако се реформираат, нема? Не. Па мислам дека еве верувајте ми на зборот, ќе збориме после избори, без разлика која ќе бидат, СДСМ ќе биде трета политичка опција, бидејќи постојат други политички партии кои сакаат да се здружат или ќе бидат пата-пата. Вакум просторот никогаш не постои во политиката, секогаш се пополнува. Последните бројки велат дека ако утре се одржат избори, 49,5% од граѓаните, значи тоа е 50% од граѓаните вкупно ќе гласаат за ВМРО-ДПМН. 15%, значи повторно е тоа 3,5:1, нели, ќе гласаат за СДС и тука се после тоа ДУИ и вреди. Тоа е интересен феномен, вреди им дише во врат на ДУИ. 1% разлика не е 1%. Тоа не е разлика затоа што маргината на грешка е 2 до 3% на самото анкетно испитување, така што во превод вреди може да има и повеќе гласови од ДУИ. Како гледаш на ова во албанскиот? Добро, вака Влен, многу брзо, неодамна стана една политичка сила, еден политички субјект. Така, настрана што се тазе на силата. Да, мислам дека ќе го покаже тоа единство, тие одлуки кои доаѓаат од еден центар, тоа најмногу ќе се одрази во кадровската политика. ДУИ е колку години на власт? 2002 до 2024. Со 2 години пауза, 20, добро, да. Тоа кога беа со Тачи, да. Без разлика, значи константа се, да. 2 децени. Не ме чуди фактот што успех е Влен да води кон ДУИ, 1%. Да. Затоа што овие имаат прво огромна партиска машинерија вработена, второ имаат акумулирано многу финансиски средства, трето имаат позиции во медиумите. Да. Имаат такво единство на еден команден центар кој сега Влен нели успеа да го етаблира и ова е голем успех, значи да почне Влен 1-0 во утакмицата со ДУИ и мислам како ќе поминува времето, Влен ќе расте на својот политички на својата политичка тежина и можеби да изненади Влен со многу поголема разлика во однос на ДУИ, бидејќи перформансите на Влен би требало ние сега да ги видиме. Они имаат проблем со структурата, имаат одредено раслојување, имаат одредени проблеми, но сега веќе настапуваат единствено и тоа би требало за година дена од сега релевантно да го анализираме, бидејќи краток е периодот на тоа што они успеа да си направат од 5 мислам дека беа политички субјекти, да се синхронизираат во еден.
Венко Филипче повторно е трети на оваа анкета, така што е после Али Ахмети, први на Мицкоски со 23 запирка нешто, нели, потоа Ахмети, следен е Венко Филипче со колку му доаѓаше околу 5 на 100 рейтингот, мислам дека му беше. Така што повторно она што го кажавме скоро 5-1 е со Мицкоски, но работата останува една дамка на целата таа приказка која што не може да се смени. Работите се менуваат во Македонија, повторно најголема недоверба во целата приказка се однесува токму на работата на правосудните органи. Анкетата покажа дека е огромна недовербата во однос и на јавното обвинителство и на судовите, нешто што за жал е константа и како да се промени ова? Извршната власт не може да го промени тоа лесно, законодавната заедно може да променат нешто, ама сепак најголемиот проблем е кај нив самите. Да. Една од претпоставките или од она што можеме да го видиме е тоа што точно извршната власт кој има мандат добиено на граѓаните на преку избори, не може ад хок да направи промени во судско-правосудниот систем. Може да апелира, може да на некој начин да влијае на луѓето таму, да почнат да си работат својата работа, затоа што таму важат, нели, власта е поделена на законодавна, извршна и на судска. Во судската власт важат други закони, други правила и изборот нивен во време на СДСМ е спорен и веројатно голем дел од тие луѓе кои се на тие позиции имаат партиска индоктринација да гравитираат со своите интереси до СДСМ и да го кочат процесот на борба против криминалот и корупцијата или така наречените реформи во правосудниот систем или правдата како една најголема символика на тоа како треба да се реформира една држава. Во таа смисла, тешко ќе оди до одна мера каде што можеби ќе треба консензус, можеби ќе треба само да се исфрли на виделина нивното вистинско лице дека овие се тие кои генерално го бремениле овој систем, да се направи некаков консензус, некаква законска рамка, да се направи можеби некаков реизбор, бидејќи ВМРО-ДПМН покажува голем демократски капацитет дури на свој ризик да ги остаи, да им замине мандатот, да може преку истражните органи во делот на извршната власт да притискаат дека има криминал и корупција. Тука станува збор за тој гап кој мора да биде премостен, бидејќи сето тоа да функционира. Ако оваа компонента не функционира, ако ова остане така како што е, ќе ги немате аргументите дека комплетно сте го ресетирале системот. Можеби ќе треба малце поголема политичка моќ, можеби ќе треба поголем политички ангажман, поголема коалиција, но останува тоа дека овој дел мора да се најде и политичка волја, ако треба да биде вклучено сите методи, бидејќи граѓаните тоа го бараат. Граѓаните ви даваат вакви бројки во анкетата, но не очекуваат вие да го реализирате нивниот интерес, а нивниот интерес најчесто завршува преку правната држава. Бројките сепак одат малку во полза на новиот јавен обвинител. Имаше една анкета каде што имаше 1 на 100 доверба во јавното обвинителство. Сега е троа поголема, но има и еден друг момент. Треба време. Да. Многу брзо. Така, но сепак се чекаат резултатите, па затоа претпоставам му даваат некој грейс период и се уште. Има и еден друг интересен момент на прашањето дали сте за влез во Европската унија, макар и некако полноправна членка. 80,3% од граѓаните рекле да. Мислам дека тоа се должи на сето она што го поминавме овие 21 година од кандидатски статус. 2005-та го добивме. Од 2009-та имаме препорака за почеток на преговори која што не е реализирана, значи 17 години. Така знаеме, првим беше Грција, сега е Бугарија и сето тоа. Но граѓаните мислам дека им е преку глава, искрено, и на тоа се должи резултатот. Моабетот народски би бил аман више да влеземе како и да сменивме, сменивме име, направивме се што направивме заради вас, а не требаше, нели не се, но не лачевте дека ќе не примите, не почнавме ни преговори. Она минатата влада на Заев, ако се сеќаваше потоа и на Ковачевски, едно 50 пати донесе преговори, почнувајќи од тоа на прстињата, со авиончето, нели, со Ангјушев, Димитров. Чак Норис имаме најмногу почнато преговори, те почнуваат еднаш. Ние почнувавме 10 или 20, 30 пати. Добро, тоа беше страшно травматично да си го лажеш својот народ кој
го подценуваш во неговата интелигенција, дека тоа се факти кои се проверливи, мислам. Треба да имаш меѓувладина седница, треба да почнеш преговори, тие имаат постапки, процедури. Вака, генерален феномен е тоа дека на Западен Балкан и Југоисточна Европа Европската унија си го губи својот кредибилитет. Генерално и дома, низ призма на десните политички, популистички партии, кои во своите јавни истапи ја критикуваат Европската унија визави повеќе прашања, визави Америка, Русија, Кина, визави Балканот, проширувањето како една геополитичка додадена вредност на самата Европска унија, економските политики, мигрантите и така натаму, значи Европската унија е обременета со прашање, не единството околу носење на буџет, не единството околу мигрантите, тоа говори дека тој систем си има сменето до таа мера да и македонските граѓани колку да немаат економска моќ да патуваат, но забораваат овие што викаат дека ова е антиевропско, дека проруско расположение, нема благе везе, постои интернет, постои истражување, нашите луѓе се интелигентни, се свесни дека Европската унија во ваков формат не е атрактивна да се направат се уште болни чекори. Значи, ние имаме направено најмногу. Најдолго чекаме и имаме отворено и затворено прашање кои ни една членка на Европската унија го нема направено. Идентитетски знамиња, устави, се сеќавате и права на малцинствата, уставни права веќе имаат, сега веќе народите и така натаму, преку војни и преку санкции. Мислам дека тука треба да се застане, бидејќи ако граѓаните вас не ви дадат мандат, како на СДСМ може да му дадува, вие нема што да правите чекор понатаму, додека граѓаните не се осетат поинаку. У таа смисла, граѓаните поддржуваат било какво членство, без разлика дали ние ќе гласаме таму, ќе имаме ли гласачка моќ, ќе бидеме конзументи на финансиски средства, но да не носиме одлуки, дали Европската унија ќе го смени и начинот на влезот на полноправно членство во смисла на вето, тоа говори дека ние мораме да бидеме предпазливи, дека премногу имаме дадено. Така да очекувано е, иако видите да беше некој на наше место, како народ, зборам, ние сме кроток народ, евроскептицизмот ќе беше во обратни бројки. Ви имате во Бугарија интересна анкета. Оние го поддржуваат руското војување во Украина. Они се проруски настроени. Па нели е поголема анкета на Радев да му дадете поддршка кој е проруски играч? Сега нели и тие партнери кои му дадоа први честитка вика дека е новиот Орбан и дека го штител рускиот интерес за Европската унија. Таму е проблемот. Може би таму лежи зајакот зошто они нас не блокираат, бидејќи нарачка од некои источни мощни центри. Во таа смисла ние како граѓани сме свесни што е Европа и колку ни имаме дадено, се другото станува на принципите на Европската унија. Го спомна Чак Норис, не знам дали знаеш дека мајка му го родила затоа што никој не смел да пипне, односно тетка му го родила затоа што никој не смел да пипне мајка му, а татко му не тој, туку тој го држал татко му на собствената крштевка, почина Бог да го прости, но вела дека не е мртов затоа што смртта се плаши да му каже дека е мртов, како и да е, нека почива во мирно. И Чак Норис кога би бил како непушач во Македонија, би се засрамил, дури тој не би го издржал ова што се случува со пушењето низ Македонија. И неба дијала, затоа се донесе еден закон кој што сега со нели продолжен рок им се дава малку грейс тайм да се прилагодат кафаните и се, но и македонецот не е така лековерен и верува на се што ќе слушне и ќе види. Од искуство собствено вели дека најголемиот од македонските граѓани според истата ова анкета го одобри и го поддржа законот за пушењето, односно да не речам заштита од пушењето, бидејќи навистина е премногу ова што се случува. И еве, повторно еден закон кој што не е популистички, имаме според процентот меѓу шампионите европски. Првите три сигурно сме во конзумација на никотински средства. Така што еве, имаме повторно поддршка на граѓаните, силна поддршка на ова, па како да ја наречам, здравствено реформска, не знам каква не, нели. По логика на нештата да е ВМРО СДСМ и да сака да се доближи до тие граѓани, ќе остаеше ваква ситуацијата. Сега како што оставаа се. Да, до пушење дошло, ние имаме проблеми, кидеме се во Европска унија, ќе отвараме трета меѓувладина, 3 пати не примат. Сега, лажното додворување на граѓаните на СДСМ, оној полиберален пристап
под граѓанско општество. Популистички. Не од русите. Популистички, да. И видете, тие граѓани вас не ви се благодарни, станале свесни за тоа. А затоа не треба да си играш ти со здравието и со чувството на граѓаните. Така. Од друга страна, ВМРО-ДПМН како конзервативно народна партија, демохристијанска, има задача и има за право и одговорност да го заштити јавното здравје токму од тие што многу пушат. Не водејќи сметка за соствениот ретник, кој станува збор за здравјето на граѓаните. Иако е конзервативен овој закон, и би требало обратно да биде, дека нема да биде популарен и да се одрази на сметка на рейтингот на ВМРО-ДПМН, говори дека граѓаните сакаат ред. Никој нема да им забрани да пушат во подредени услови и околности. Но луѓето си сакаат ред. Значи имаат чувство дека наследие беззаконие. Се пушеше по институции, по канцеларии, фудбал се играше, секаде по кафичи, по ресторани, да не можеш да внесеш дете и така натаму. Во таа смисла, ова говори е показател дека треба да се опстои на агендата. Колку да не е популарна, на крај граѓаните ќе ве наградат со тоа. Ова е нешто што е одлика на владењето на ВМРО минатите 3 децении секојаш кога биле на власт. Ако се сеќаваш, истата таа непопуларна, непопулистичка мерка се викаше ДДВ. СДСМ да беше можеби и до ден денеска немаше да имаме ДДВ. Сива они се сива зона. Така што да не речам им одговараше. Истото беше со многу други работи во последно време. Еве, законот за пушењето, антипопулистичка мерка, Safe City, па СДСМ него ни поддржа граѓаните, 80-90% сега го поддржуваат затоа што гледаат што бил, нели, лезетот. Истото се однесува и на законот за пушењето, истото се однесуваше и на многу други работи кои што се еве сега тротинетите, Милан. Исто така тоа е антипопулистичка мерка. Некој им купил, не требало, ја мислам дека да му купиш на детенце тротинет кој што оди 40 на часот, треба да си малку надвор од умот. Истото се случува и со квадовите, со моторите. Јас сум моторџен, знам како треба да седнеш на мотор и што треба да правиш, нели? Што не го знае едно дете од 14, 15, 16 години, или оние квадовите кои што не можат професионалци да ги контролираат. Тоа се трактори што брзо возат, ама тоа не се за деца, нели, приказката. Така што еве и законот за тротинетите како да се однесуваат во сообраќајот, повторно како и секогаш, некој застанува и вели не така, иако е непопуларна мерка, на крајот како што кажуваш и ти испаѓа позитивна за граѓаните, ја одобруваат, но при тоа ќе изгубиш нешто гласови, одиш и со таа, нели, математика. Добро, ќе изгубам, ама за доброто на граѓаните ќе го направам тоа. Безбедноста е секогаш бројна во една држава. Не постои родител кој нема да сака на детето да му даде она што сите го возат. Ама да има ред. Значи, и родител нема да го подржи овој закон кај што гледа дека на секој втори трет ден има инциденти со тротинети. Тешки повреди. По пари се забрането комплетно се вози тротинет. Така. Сега, доаѓаме до овие системски закони кои ќе дадат ред и поредок во државата и систематски се носат, не се обременува веднаш населението, Safe City, па тротинети, па пушење и така натаму, сето тоа што е зацртано во агендата, бидејќи ВМРО-ДПМН као демохристијанска партија има за право да донесе ред и поредок, прво, во втора линија да внимава на здравјето и на граѓаните како суверен здрава нација, здрави поколенија, репродукција и така натаму. Не заборавајте и овие што се пакетите со инвитро за многодетно семејство. Во таа смисла, мене не ме чуди тоа што сега има отпор. Они се успрега со криминалот. Како ќе им одговара Safe City? Како ќе му би одговара за дете без помош за законот кога 1 евро бара за црквата, 1 бара за брат му минувачница. Значи, они го гледаат личниот интерес. Ајде сега ќе пуштиме за пушачи, веќе не гласа албанско гласачко тело од Чаир, вамо за студентите ќе не гласат младите бидејќи сакаат да возат лудо, а ако загине некој, гледате како прават одма контрацрна пропаганда, криви се тие што дозволи. Значи, со СДСМ не може да има шест за правење држава. СДСМ е најдобро кога треба се реши се прави држава да биде трета, четврта опозицијска партија. Така. Времето ќе каже, но сепак еве времето е тоа наше што го имавме. Останува друг пат да продолжиме со темите. Ти благодарам што беше мој гост. Ви благодарам и на вас и се надевам го задржавме вниманието на гледачите на Алфа. Не се сомневам. Ми беше чест. Исто. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте не живи и здрави и секако чувајте се многу.